Патот крупиште пробиште попасен по живот. Се жалат жителите на прогистипските села Бучиште и Пишица. Задоволни се што по повеќе месечна изградба од јули годинава се вози по нов асфалт, но стравуваат за своите животи, бидејќи и по 4 месеци патот не е одбележен. Нема сообраќајни знаци, па и покрај тоа што патот минува низ две села, се вози многу брзо. Не е обележено никаде, од Пишица, мислам Бучиште, Пишица до Крупиште ништо не е обележено. И за тоа да се става знаци, се возе многу некоректно од возачите. Може би кој ќе се става знаците, ќе биде малку покоректни, свакшем. Тука, не дай Боже, да излезе некоја дете. Среќа што не останаме многу народ у селото, нема ни деца, иначе ќе има големи трагедии. Треба да си постават знаци за брзо возење, за ограничување. Тука не треба да се возе од 40-60, тука е населено место. Жителите на Пишица бараат со одветните институции докрај да си ја завршат работата, за да не се случат немили настани кога гинат пешаци поради немање на соодветна сигнализација по патиштата во населените места. Според нив, проблем има и со новата обиколница на експресниот пат кон Кочани, на што се жалат возачите на камиони. Не може да вртат возилата и мислам дека у најскоро време требава да се реши. Пред неколку денови побаравме став од Министерството за транспорт и врски, но до изготвувањето на овој прилог не добивме одговор кога ќе заврши обележувањето на оваа делница и дали до нив се пријавени проблеми со обиколницата од новиот експресен пат кон Кочани. Надлежните институции одговор најавија од понеделник.